На само 50 дена пред почетокот на второто издание на Свест фестивал, со големо задоволство можеме да кажеме дека фестивалот продолжува да расте и да се развива во културен настан кој сигурно го зазема своето место на мапата на летните фестивали во Македонија. Најнапред, сакаме искрено да ѝ се заблагодариме на Општина Струмица и градоначалникот Петар Јанков за поддршката, довербата и препознавањето на потенцијалот на Свест фестивал. Нивната поддршка е значајна потврда дека фестивалот има вредност и иднина. Со особена чест, денес ја споделуваме и најважната вест. Општина Струмица официјално го препозна Свест како значајно летно културно случување во градот и стана главен покровител на фестивалот. Токму затоа, заеднички донесовме одлука годинава влезот на фестивалот да биде слободен за сите, значи целосно бесплатен за сите посетители. На сите кои веќе купиле билети, средствата ќе ви бидат рефундирани автоматски преку МК Тикетс. Свест не е само уште еден фестивал, тоа е идеја, визија и проект во кој вложуваме огромна енергија, ентузијазам и посветеност. Нашето мото, „Култура на звук, свесна генерација“, не е само слоган, туку определба да создадеме современ културен простор кој го обединува музиката, уметноста, младите и позитивната енергија. Веруваме дека Струмица заслужува фестивал организиран по современи европски стандарди и токму тоа е нашата цел. Од 24 до 26 јули, Градскиот парк Струмица ќе биде местото каде што ќе се сретнат музиката, креативноста и добрата атмосфера. Секој ден програмата започнува од 18 часот, а Струмица ќе биде домаќин на посетители од целата држава. Минатата година, фестивалот го посетија околу 3000 луѓе и тоа беше јасен доказ дека Струмица има публика која сака вакви настани, требаше само да ѝ понудиме простор и квалитетна содржина. Оваа година правиме значителен исчекор, три фестивалски сцени, повеќе од 30 изведувачи и три дена исполнети со музика, уметност и содржина за сите генерации. До тука ви благодарам, а за претставувањето на деталната програма, сцените и изведувачите, зборот му го препуштам на мојот колега Димитар. Како што веќе беше најавено, второто издање на Свест носи досега најбогата, најразновидна фестивалска програма. Фестивалот ќе се одвива на три различни сцени, со внимателно креирана програма за различни музички вкусови и генерации. Јас сега би започнал со презентирање на главната сцена или мејн стејџот, каде оваа година ќе настапат едни од најпознатите домашни музички имиња, како Нокаут, кои оваа година одбележуваат 30 години постоење. Тука секако со нас се и Дупер, Ареа, Суперхикс, Дактили, Дивизија, U4U, Дука и пријателите и уште многу други. Посебно сме горди што дел од програмата ќе биде и концертот на учениците од Општинското основно музичко училиште „Боро Џони“, на кој им даваме можност својот талент да го претстават пред фестивалската публика. Втората сцена, или Космик стејџот, годинава дополнително ја зацврстува својата препознатливост како простор за електронска музика со меѓународен карактер. Покрај домашните диџеи, Циге, Базел, Митрик и Ајви, ќе настапат и интернационални гости, Еми Галван од Аргентина, Тебра од Србија, Лорет од Италија и многу други. Во недела Космик Стејџ ќе добие поинаков музички концепт и ќе биде посветена на хип-хоп звукот со настапот на Шуршац. Третата сцена, или Дај шанса, е нашата инвестиција во иднината. Таа е наменета за млади и талентирани локални артисти, на кои им овозможуваме да настапат на професионална фестивалска сцена и да го претстават пред поширока публика. Овде некако ја заокружуваме музичката програма, но добро е да напоменеме дека Свест не е само музика, па така во рамките на фестивалот ќе биде поставена и базар зона со 40 локални креативци, како и посебна фуд зона, во која посетителите ќе можат да уживаат во понудата на локалните производители и специјалитетите на Јојос. Во соработка со Фон Универзитетот ќе биде организирана изложба на дела од студенти и млади уметници, со што дополнително ја збогатуваме културната димензија на фестивалот. Сега исто така би додадел околу фестивалскиот простор, кој ќе биде ограден заради безбедност, контрола на посетителите и подобра организација. И овој момент сакам да потенцирам дека влезот ќе биде бесплатен за сите. Исто така, во рамките на фестивалот ќе има поставени зони за селекција на отпад, обезбедени во соработка со јавното претпријатие Комуналец од Струмица, како и зона за рециклирање реализирана заедно со Црвен крст Струмица. На крајот сакаме искрено да им се заблагодариме на сите кои што од самиот старт и од почеток веруваа во Свест, купија билети и ни ја дадоа својата доверба. Посебна благодарност упатуваме до Општина Струмица за поддршката што овозможи фестивалот да биде достапен за сите граѓани. Според интересот што го бележиме, како и реакциите на јавноста, очекуваме рекордна посетеност и незаборавни три фестивалски вечери. Па затоа ве покануваме сите да бидете дел од ова второ издање на Свест. Се гледаме од 24 до 26 јули во Градскиот парк во Струмица. Ви благодарам за вниманието.